градот, заедно со администрација, советници, се една од многуте кои што во позадина стојат на успехот. Локалниот бизнис сектор да не го заборавиме и секако сето она кое што државата го прави за спортовите генерално. Факт е дека испишавме историја, Охрид треба да биде горд, а од денеска со пласманот во финалето и Македонија треба да биде горда. Ракометот е спорт број еден. Јас само посакувам да уживаме во многу, многу успеси кои што допарва ќе почнува. Не застануваме овде и буквално треба да уживаме сите во ова што во моментов се случува. Сега кога сме веќе во финалето, растат и апетитите. Растат апетитите. Јас сум убеден дека максимално ќе се посветиме за она што претставува финале, меѓутоа настрана од финалето во Европскиот куп мораме да го додадеме тука и она нашата борба за што подобар пласман во Македонската лига. Пак ќе кажам, јас сум горд, охриѓани треба да бидат горди, а од вечерва и Македонија е горда. Ви благодарам.